Aire često Osobno mesto To što iznego Ke trojdeš ti Blestu ma solnci Kako od sol Se pudat šairski te Traveri Sukička kratka I site se smejat A ništo ko dobar Ne sum ja A taka slatka I mala Obajadera Site vite Olap na leso svat No keska Твой, да ми стан навика Разтопи ме, како срекя И аз и ти, како срекя Да ми дойдеш на романтика Вечерва, кратко и ясно. Сашко. Каков туш? Ово? Да. Е, на здраве. Хайде да си направим чинчирела, браво. Да се видим, бе, ние на емисия, ако не се видим. Чекай, бе, човек, се видахме мало пред 7, пред 8-9 дена. Да. От школа си я взимаше ти малата. Да. Така? Да, и ме влечеше дома да иде, пошто играчките не доиграни се. Уште на алкални батерии ја држите или сменивте батерии? Па види, секој за своето дете мисли дека е најмирно, некој па мисли дека е најпалаво, најпалаво. Така да, секој дете си е приказна за себе. Ама ова, моето е така доста енергично дете, мора да признам. И тоа ме радува. Затоа што тоа е одраз на една бистрина, една интелигенција. Реално, кога ќе погледнам, од перспектива на Ти си човек, уметник, ќе поразговараме после како што, како стигна до тука, од кај почна, од кај дојде и така натаму и така натаму. Мислам дека ние сите си влечеме некои свои такви приказки, судбини слични. Меѓутоа, кој ќе правам муабет по прашање на ние останавме така со едно детенце, како што сме и викам, жена бе, ти, барем уш едно дете да ми родеше, нешто ми вика? Па да беше муш као Сашко Коцев, ќе ти родев. Ей,
Тука ли стигнат? Да, там. Мене ми се неприятно. Ама една стоя е почеток. И ти на емисия ме викна. Е, да. Той момент на човек-професионалец. Човек с ангажман и човек, кого аз точно го познавам, како човек кој што знае, трча по дете цело време, од будење со него, од школа го зима и така натаму и така натаму. Мислам дека македонска јавност, таа слика ја нема, бидејќи немала шанса. Едноставно, оправдани е тезата од типот да беше, татко, да беше татко као Сашко Коцев, ке ти родев мора барем да две. Мора да биде така, зашто јас дома имам доктор на науки, сега асистент на медицински факултет, па сега најтазе доцент, значи скоро па професор. И нели тие обврски таму на сопругата мора како се вика, тоа се многу големи обврски, а јас немам работно време и нормално мораш ова мора да се превземе, така се, да се уклапаш, се уклапаш. Да, да, да. Нели? Цело време тоа чешеле дома. Агилен си, многу си агилен, бркаш работа. Да. Глупо е да кажам трнлив пат. Немаш трнлив пат, сигурно имаш некаков пат кој што си го тргнало таму од кај што па, имаш дојдено. Секој пат му е трнлив, нели? Он си вика и тешко беше до ова да го направам, тешко беше да... Али најтешко у ствари да одлучиш тоа да го правиш. Да одлучиш да направиш нешто повеќе. Например, како јас трнлив пат е некој кој ќе влезе во една комфорт зона. Ја бев у Кумановски театар вработен и у истиот момент немаш конкуренција, немаш со кој да се тркаш зашто ти си еден. Тоа е мал колектив. И треба да одлучиш да тргнеш по нешто поголемо да сонуваш. Чекај, ти работеш во Кумановски театар? Да, работам во Кумановски театар. Ти имаш завршено у класата на Владе Милчин. Да, на Владе Милчин професор. Ти бил професор и си останал у Куманово у театар. Да, да, не, не мисля фелскопија да вакво. Ти си у Куманово една комфорт зона. У еден момент јас сваќам дека тоа е превише комфортно за мене. И тоа е ти што ви кажат, абе да имаш нели мотивациона која ти збора. Ти треба да правиш, превземи ја судбината во свои раце, мора да се бориш. И како се превзима судбината? Од тоа идеш у Кумановски театар и даваш отказ. А, така се превзима судбината? Да, се јави, викам, напиша, тега ќе дам да го подпиша. И што направи? Даде отказ таму и... Дадов отказ и отидов... У кој правец? Закажав состанок во Македонски народен театар, тогашен директор. Режисерот Сашо Миленковски, троп-троп на врата, здраво викам, ако ви треба ваков глумец да ме викнете. Што ти викаат оние, бе, баш... Па баш па ваков, па сигурно не ни треба. Баш па зашто, па баш тебе ви да викнале. Да, видиш, еве, има приказка која што постои позади. Значи ти не од Кумановскиот театар дојде у Бубамара право. Мислам, што е го, години се чекаше на тоа и... А тоа Бубамара дојде па висто многу случајно. Оно најслучајно, Ранко вика ми треба нов млад човек, сретнува еден човек. Он вика, ако гледав на представа, у Кумановски театар. А тој човек е продуцент по професија исто, ама го гледал во Кумановски театар, го гледал овој човек. И му вика, ја мислам тој е добар. Замисли ти од толку глумци у Скопје, толку млади студенти и све, на тогашни мои 24 колку сум имал, он гледал некој Куманово. Дали кариерата на еден глумец има своја градација, која е во прашање со што почиња, која е средината и финалето? Па секако тоа, знаеш, има една турска поговорка, на турски не ја знам, ама често ја цитирам, вика, напред не истрчувај, позади не заостанувај, а во средината не прави гужва. И целиот живот по мене е едно такво трчање, да не истрчаш премногу негде да се излеташ, ама па и да не заостанеш позади. Али па и у средина, ако ти се не правиш гужва, па малце иди пак напред. Така да цело време напред-назад, тој пат, таа дипломатија што треба, таа стратегија во главата да ја зацрташ, само така можеш само да растеш. Инако нека може да прегориш за брзо време, ако не го гледаш, ако не ја гледаш кариерата или животот на подалеку. И мислам дека само така, малку напред, малку назад, малце во средината, може да се има пик многу, многу покасно. Затоа ли може да се каже дека у последниве години те гледаме скоро у секој македонски филм? Те има секаде. Да, и тие се годините, бе. Тие се годините, за тие години има највише улоги. Знаеш, помеѓу 20-30 години има едни улоги, помеѓу 30-40 има најмногу улоги напишани во цела светска драматургија, не само филм, и за у театар. И после 40 нагоре веќе ти си една друга возраст која што да кажем има многу помалце главни улоги, има многу помалци улоги. Па беше од 50-та натака се бара да си специфичен, па има одредена улога, па има помалци улоги, така тоа. Нема глумци од тој тип на твои години у моментов кои што можат да го завземат твоето место. Па си има сигурно, бе, како нема. Мора да се бориш, бе. Некако така ја викам, знаеш. Мора негде да попуштиш. За нешто мора и да попуштиш.
Ja редко сум имал пријатели од оваков карактер како што си ти, зборам таа блискост. Сум имал ја гости кои што доаѓале овдека, али меѓутоа не сум имал луѓе со кои што сум можел да разговарам, можеби на начин со кој што на кој што разговарам со тебе, бидејќи ке тебе присноста таа една природа која што ја носиш ти у тебе. По телефон по 35 минути не сме. Ти така. Призна. И ти обично ќе кажеш само ти и кумот ми вртите на телефон да ме прашате како сум. Да, да, да. Обично све друго е дај ми ова, дај ми она, дури сум баш овој знаеш, овој го знаеш и па да, да. И ја имам таа нарав да врт, да звонам на луѓе ки ми текне на некој да се изназбориме, пошто не може да се видиме од брзината на животот, да се изназбориме за нешто. Да, бе, али среќа телефоните се ефтини. Да, сега се без пари. Ора, не беше така, не беше така на мобилен. Сега се без пари. У последно време дури не можам ни трагот да ти го фатам, ки ти свртам, ми викаш идам за Словенија, филм премиера, ова снимам со Јелена Јованов, се враќам овде тука снимам филм, некој да, серија, некако. Белград имам многу. Чорба ми е мозокот, знаеш, те пратам некого да те уловам, нема. Те нема таму кај што народов те бара. Односно, кај што ти беше, не сум ни си дозволил да те прашам зашто не. За Бубамара? Апсолутно да. Нема ништо, нема друга никаква позадинска игра. Бев стварно зафатен тогаш 2-3 пати во еден месец во Словенија, назад, промоција на филмот таму, премиера, тука, представи. И многу представи кои ги имавме на репертуар, големи представи, пред короната, падна во короната, не смеевме да ги играме, пошто се со по 20-30-40 луѓе на сцена. И у тој период веќе ги обновивме, моравме да ги обновиме, имавме многу проби. Представи, нешто така бев изморен. И викам на Ранко, боле е, нели, не ме ставај у игра, нели, играч кој ќе дојде, малку е подповреден, да кажеме. И он му вика, боле да не играм, ќе изгубиме, него да играм и да направам штета. Браво. И ја така го одлучив, викам, боле да не сум ја, него да направам тоа штета. Тоа баш не е посесивно и лако му размишлен. Не, напротив. На место е. Да, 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 напротив. Тоа значи дека оваа година го гледаме Сашко на Бубамара или се уште сме... Сега ќе видиме. Тоа уште се договараме секако дека јас сум дел од тоа, тоа е дел од мене, тоа е многу години, се јас сум од 2006-та таму. Која гледаш Бубамара од перспектива на гледач оваа година? Не. Оценка од 1 до 10 не мора да биде оценка. Ти се допаѓа, луѓе кои што беа инволвирани на твоето место, ја завршива работата така како што треба? Вака, ја кога гледам, обично ако сум бил дел од тоа или од некој представи филм, билаш само гледам јас кај сум сгрешил. Каде јас да не сгрешам или каде јас грешам како тоа да биде подобро. Само така, не се конзервирам никогаш сега ја тука, само Бендисон и тоа сум најболи. А инаку тоа се мои многу драги колеги од театар комедија кои што се многу талентирани и го носат на плеки цел театар и така да они си се на ниво на задачата. Само тука беше проблем промената. Знаеш, човечкото око и посебно публиката тука многу години навикната е на еден човек. Значи тука е промената е промената битна. Одеднаш тоа го нема и нешто друго. И он, знаеш ти, како око се викаш, чека, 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 ама јас ова, ова, без зашто не е ова. Така да секоја промена подложи на вакви, онакви критики. Сега си у една фаза на припрема на стендап комедија. Да, имам се вика... широк диафазон. Диафазон. Маната? Да, во Македонски народен театар одлучив да почнам нова... Мислам, јас не, сум немал стендап од 2018 година, целовечерен мој стендап. Така сакав малку од тоа да направам една пауза. И сега некако така ми дојде музата, викам, чекај, ќе направам една целовечерна представа, зашто имам многу теми на собрано што да кажам, нешто за животот, нешто за себе, нешто за секого по нешто, нели? И одлучив тоа овој па да не биде клубска представа, клубски перформанс, туку да биде во театар, не, да креваш ниво. Го креваш нивото. Па малце така едно друго ниво. Така. Сакаш, да, нели? Сакам тоа другче да изгледа. Јако ми се дојде па у животот повторно. Би сакал да видам Кумановец. Не ради друго. Ради муабетот, брат. Абе, така звучи, бе. Викам, гли како звучи Кумановскиот. Од Белград возам, застанам во Куманово на бензинск. И доаѓа човек и гледа една кутија. И му вика на тој што работи. Абе, што е овој, бе? Они најнормално, мислиш ке се тепа. Абе, што е овој, бе? И овој му вика, држач, бе? И му вика, па зашто е, бе, овој држач? Све на бе, све на лошо. Со бе, да. Абе, зашто е овој, бе? И Кумановски, и јапански, бе. Суши-ши. Нели малце на јапански звучи? Со ржење. Слуши, ушина ми го шију. Ушина ми го шију. Знаеш што значи? Ми го шина вратот. А, да, да, ми го ми се фати. Па нели оригинал јапански? Ја стално викам дека Кумановски се е јапан. Ушина ми го шију. Слуши, ушина ми го шију. Добро, чешица, покрај тебе, јас стварно не сум пратил и не знам луѓе о родум од каде се. Има други глумци, звучни македонски имиња. Само ова мало од кај што сум има двајца и доволни се. Ја и Тони Михайловски. А од исто мало сте. Да, бе. Па после Габи Петрушевска од МНТ, која беше во Битлски театар доста години, сега во МНТ.
Исто. Жарко Йованович ли беше Жаре? Жарко Йованович, мислам, да. Йованович. Сега има един дешко млад, се появи оваа година на Бубамара и имитатор невиден и одличен глумец, иначе во театар работи, али имитатор, онака семплере. Жарко, сигурно го знаете. Добро, пак, Жарко, како не? Да. Имам Жарко стиме. Е от Кумано. Имам стима на Сонево. Жаре, чекай сега да не се набере. Жаре, кајде ќе им дае отказ у Комуневски театар, ќе тргне по твоите патишта. Ќе тргне на ова. Ќе тргне на ова. У МНТ сме двајца, тројца сме у МНТ. Ивица Димитриевич има уште еден. Све на Иџбе Кумановци. Глупо прашање, меѓутоа Скопје тоа, центар, тука е. За да нешто поише направиш у кариерата, сакал некел, мора да... Да бе, да, јас тук ма обеша. Мене, значи, ме почна да ме жуља, мала ме средината, сакаш повеќе. Сега више Скопје те жуља Македонија, мој идеш ваму, идеш таму, се. Одиш, одиш у Куманово? Па одам секако. Така? Да, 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 да. Значи јас со моите другари од детство што ми се од Куманово, сме ние сме цел круг кумови. Седум души, овој на овој, овој на овој, овој на овој, на овој. И порано така бевме, 500 денари. И му викам на Бошко, му викам брат 500 денари што ти ги дужам. Еј, фала ти брат, Сале, земи ги овие 500 денари што ти ги дужам. И Сале џуниор, еве ти ги 500 денари што ти ги дужам. Еве ти си дојдоа кај мене. Јас се зафркавам, ова си има случајно, иначе е вид. Еве ти ги 500 денари, еве си да. Е така, сите сме кум на кум на кум на кум. Не за мен ли си? А втората гостинка е Кумановка. Кратко. Така? Да. Па што не ги викаш собра сите од Куманово? Па толку има Кумановско вече. Ја праша, викам колку се популарни. Нино, браво. Нино, Нино го планирам за друга емисија, ќе дое многу човече, многу звезди на едно место. Ми прше на свадба, ајде ти кажам после. Ајде за свадба. Со тамбураши, ја имав први имавме диџеј на свадба, па бенд, рок бенд и на крај малце тамбураши со неговиот бенд Нино ќе дојдеш. И доаѓа Нино и прва песна што ја пее, многу тешко да си зет, еш потешко дома зет. И сите у мене гледа. А ја дома зет. Браво, бе, викам, бе, Нино. Дајте, луѓе моји, едно аплаушче за нашата втора гостинка со уметничко име Ивона Јо фром Куманово! Але знаеш што е проблемот? Шо? Што вака, зборам со тебе у истата реченица, во момент се пребацувам на Кумановски, а со тебе одма продолжувам у истата реченица на Скопци. Од куде си бе ти, од кај си? Еден другар еднаш не гледа мене и Тони Михајловски вака гледа. Да, да. Дека се шалтаме Скопје, Куманово. У пола реченица и он, абе ми се сврте бе, што правите бе вие нормални ли сте? Тоа е на вистина точно да. И јас сум. Тоа е некој вроден талент Кумановски. Тешко ли му е на кумановчанец да се шалта од муабет до муабет. Што ти е полесно? Не. Кога размислеш на Кумановски, збориш на Кумановски или? Ја имам едно нервочење, ја зборам македонски кога сум смирена и сталожена. Кога ќе ме слушнеш дека зборам Кумановски, знаеш дека си ја работата. Нервозен тип си ти по природа? Да. Лав у хороскоп, нервозен тип. Кој датум си роден? 8 август. 8, јас сум 6. Ја не зборам Кумановски, кога ќе се изнервирам исто. Не, мене луѓе знаат по телефон, зборам со некој по телефон, возам из Скопје. Е, кај се бе шо преш, еве тука сум, куде идеш бе кофето, куде идеш? Одма знаат дека нешто се дешава у вождата. У сообраќај, апсолутно зборам Кумановски. Чекај, некојаш знаеш да протнеш приказка некоја на стендап комедија, некоја Кумановска прича, некоја, мислам, си се правиш хумор на свој рачун. Па да, секако. Пошто си познат по тоа. Секако, да, да. Некој да, вид да. За кумановчани, нешто што е интересно. Па не, вицеви не кажувам никогаш, дури не да кажам дека многу вицеви знам, бака. Обично имам еден хит и тој го терам две недели, ги гњавам сите со истиот виц, додека не го потрошам еден. А и Смиња жена ми стално се нервира дека мора да го слуша. Ти си зема и се смееш. Скопска жена си зема. Скопска, од центар бе, така. Центарско дете сум. Да. Центарско. Центарско сум се дете, па ја не дојдов у Скопје, откако су Кумано да дам да сум уредиш. Лична карта ти е Скопје. Као центар, капиштец, дечко, да. Домазе. Има центарци, многу такви. Што си се дојде. Јас сум чиста Скопјанка од Богданци. И ти кога возиш, они ти вика, селја, кај идеш? Чиста Скопјанка од Кумано. Не, како беше тоа, ти од Скопје си? Да, и јас. И јас. Ама има ново сега. Ти од Скопје си? Да, а ти од дека си? Сашко, глумците пеат? Јас сум бил. Ова година имав исто покана за последното издание на глумците пеат, ама нешто не бев... И гужва бев и не бев нешто расположен, нешто многу не бев во тој муд. А инаку последниот од оној цел циклус, од таа плејада глумци што беа, ние бевме најмлади, ја и Гора Цветковски и Јелена Јованова. Су пеал 2006-та, мислам, година дека е тоа, во организација на покоен Марин Бабич. А, јас и Горас пеевме... Шо пеевте? Јас и Горас бевме, правевме една точка, една етида Матераци. Зидан тоаш беше многу актуелно дека... Зидан нели го мучука глава на Матераци. И ја бев
Матераци, нели, италиански носа, го разбеше Зидан, нели, Зидановска коса. Да се примети, това беше. Да, пиевме Албано. Албано и Ромина Пауер. Е, да, таз... Либерта, Либерта. Либерта е пиев. Либерта, солитудине, сенца те. Право бе, човек. А това солитудине, Да. Како иде? Пера верете. Год. Кај те оставаме? Браво. Браво, дечки, направо. Кај те оставаме, ние така, бе, човече. Браво. Видели што направи смо с колегу? Страшно. Видели? Одлично. Што ќе кажеш ти на овој? Одлично. Ама огромна пофалба до дечки. Ме каква пофалба? Кумановски се договориме, збориме. Фали повише паре ке тражи. Нека си тражи. Кој има квалитет, треба да си тражи. Ма што фалиш, бе, пушти го. Знаеш ти, овој дека работи с гипс картон од Сабале. Од Сабале. Кумановски после се Сабале. Види сега, што е многу битно. Еден од момци овдека, односно Андреј Угриновски, човекот кој што е години со нас, денеска му е роден ден. Да. Кој е тој Угриновски? Еве, овој сет ќе посрвени како да работи како гитар. На аграрну емисију. Ќе посрвени цел. Среќен ти роден. Слушај. Happy birthday, dear Andre. Happy birthday. Испеано лично од Адел. Македонска Адел, лично е. Да, имам. Тебе такој ти личив. Мене такој ми врти да ти кажа. Ти врти. Да. Види ли? Само се он има, сега не може да не почасти, пошто ще помани им се джебовите. Ама и ние може да му кажеме, е, јутре ќе ти купу поклон. Да. Нели обично? Ние ќе му дадеме од спонзориве наши, Рио Кафе, Кожувчанка. Па, ќе го решиме. Една интересантна приказка врзана за Ивона Јо, девојка која што има, уво, кажа Сашко, Адел, убав глас, ти си сама за себе таква како што си, препознатлива, имаш сериозен талент. Да не, обично, кога гледам со, кога разговарам со другиот дел од страната, они викат, пак не гледам телевизија, не гледам ова, ние не исключам, ние телевизија. Сите гледат телевизија. Бр, така ли? Сите гледат телевизија, лажа. Да се направат по-кул. Затоа викам, не знам, не претам. Не гледам телевизија, мене не ми е ни уклучен телевизор. Абе, лажат, бе. Не, сите се знаат. Абе, гледам си телевизор, свак си. Гледате ли, тоа е лага, бе, тоа се... Е, затоа те сакам ја. Абе... Реално да ги судиш. Да биде ин, така... Јас те пратам од моментот која си имаш појавено таму, кај што си се појавила, на тоа талент шоу, на кое што мислам дека ти си се представи баш така како што треба. Мене што ме фасцинира друго кај тебе? Ме фасцинира тоа што ти направи една трансформација кај себе, која што е за поздрав и за честитање. Што мислиш? Колку физичкиот изглед покрепењето е важен за една девојка која што се бави со оваа материја музика, за да може да стане звезда, да може да стане препознатлива. Ја ќе кажам моја лично искуство, нема да земам на глобално ниво, и ќе кажам важно е да застанеш да пееш и да ги забавуваш другите, треба да си да ти убава на душата пред се на тебе. Ако си гојазен, ако имаш вишок на тебе, автоматски не ти е убаво. Тоа не може да биде убаво.
чувствено не може да биде убава. И затоа е многу битно физичкиот изглед да ти е онака равномерно постојано главата и да си задоволен од самиот себе, за да можеш да дадеш енергија на сцена. Се што прочитав за тебе, викаш во мојот нов живот, од денеска мојот нов живот, од денеска го живеам новиот живот. Да. Што значи тоа? Кариерата ја направи у стариот живот, односно почна, луѓето те приметија во стариот живот. Еве еден показател дека човек со плюс, колку кило ослабе ти? 70. Што? А ти може ја познаш од кумано, ама сега... Ти си ослабила, сум сега, бе? Да, цел човек. Мојот нов живот значи будење едно, гласно и јасно. Јас ја почнав кариерата во стариот живот и точно се појавив на неколку шоа предходно, но не бев свесна дека сакам со тоа да се занимавам и дека можам, затоа што ми трубеа не можеш да живееш од музика. Немаш во Македонија, ти немаш врски за да просперираш. И ја ги слушав. Рецката и после операцијата, неку правев операција на желудник, после операцијата е мојот нов живот. Свесна и вона, знае колку вреди, знае дека има вокал, знае дека може, застанува и почнува да верува во себе и да го прави тоа што го прави. И бидејќи Ивона знае дека вреди, и дека има вокал, има локал, локал има. Локал дали има? Дай Боже, има еден вокал, ден. Да, вокал мислевме. За мен и за Сашко да отпее нешто. Е, двај да чек. Ти треба да... Пази се, а... Ајте, мола. Високи стандарди се поставени. Високи. Нежно ли е? Па ти не си не требала да ослабнуеш. Зашто ти треба тоа? Овој глас ја да го имам. Па мис... И ти жаре прескам, мене ме тераш, ја да пеам бе покрај овоа овдека, оваа дама овдека покрај, овој глас. Фала. Брка работа, така? Види, да ти кажам, знаеш, не си лоша, треба да се бавиш со ова. Да. Тоа, тоа. Иако нема пари, да се бавиш. Реалната страна у Македонија, види, добра се. А, иначе, мислам, тоа што си ослабила за здравје, да си ослабила за тебе. Абсолютно. Поздраво, у живот не сум. Ово, извини, сакав да кажам. Е, че, вие останете си таму кај што сте. Се замобите. Имаме... Се замобите, ме ти кажам. Отиде, брат, 5 саат биде, сабајле ке биде. Не, за друго сакам да кажам за изгледот, извини, што ова мора да го кажам. Тоа го наметна, тој изглед преска што го дискутиравме, сега да не навлегуваме толку да гњавиме, филозофираме, или стварно. Тоа го наметна една индустрија западна, спотови, филмска индустрија. Не сме сите со коцки, не ни можеме сите со коцки да бидеме некои поседови вакви квалитети. Тоа се наметна телевизијата, спотовите, интернетот. Го донесе тој момент малку дека мора така и така да изгледаш. И дека колку и да ти е квалитетен вокалот, типа мора да ослабиш. Ја ова го игнорирав, затоа што ова е веќе познато, затоа кажав чувственото. Ова е абсолютно тоа, точно, наметнато е и са... Не наметнато, треба да се, не бито. Нема време. Абе, сега па, сега па гледа кој ќе дојде. Да, ајде. Па, ајде па кој ќе дојде. Ајде, сега па гледа и па кој ќе дојде. Третата гостинка. Кратко и јасно. Полина Тасева. Ти не отпрости.
Zašto ti je to trebalo, zar nisi mogla ti? Полина Тасева. Сега за нея защо ќе кажем? Що да кажем? Значи, гледа се. Ивона, како пее, она въобще не морала да ослабне. Полина, пак како изгледа, она не мора ни да пее. Поне стварно се. Е, сега оди кажи дека не е до Комановце. Сега стварно ми е интересно со вас. Веќе на почеток. Попалимо и да си идемо. Уше на почеток ти е философа. Зари со тебе секако, не само дека заради нив. Полина е по вокација оперска пејачка. Има работено хонорарно во македонска опера, да, ако не се лажам. Така. Иначе има една, има еден период поминато, глупо е да кажам, они беа како групичка некоја улични свирачи кои што свире у Трговски центар. О, да. Да. Точно така. Да, со кутивче напред, со она и ќе ти ја каже приказката сега. Да, Жаре не беше свесен за тој муабет кога му го кажав, затоа што нормално не ти текнува беше многу. Ние случајно многу одамна беше тоа таа приказна. Па ништо, пред 12 години така некако првпат настапувавме со групата како улични артисти, тоа беше поддржано од град Скопје и се свиравме така 2-3 пати неделно пред ГТЦ, не знам, си имавме одредено место. И како што се свириме, Жаре поменува така како што си оди он брзо, так так и се застанува и се враќа назад. Чекате малце. Кои сте вие дечки, извинете вака? Не, ве се свириме. Добри сте, не сте лоши. Сакате да свирите во Тренд кафе? Може ви да. Браво. Може да свириме, да. Океј, дайте ми бројче. Чао, се гледам. И си отидам. Редкост. Редкост. И позле свиравме во Тренд едно... Колку години? Па една година, сигурно. Браво. Да. Знаеш кој вака? IREM се криени вака на улица. Многу интересна. IREM, он е зази. Да, да, да. Ја обустварно не сум ни знаел уопште. Ние вчера збориме на телефон и ми вика, чекаве да ти објаснам ситуацијава, ти објаснам, вика, пошто знаеш точно и која сум. Ние како деца интересно не беше тој момент да некој не застане. Иначе, оперска пејачка, хонаро работела во македонска опера и балет. Да, дипломирав и магистирав оперско пејање. Покрај овој трговски центар. Има продано на Кванташки пазар, се шалам. Да, на Кванташки првата пезда ја држав и супер. Работи во, во кабаре, сериозна кабаре во Македонија. Првото кабаре во Македонија, да. Првото кабаре во Македонија. И
настапува со своја точка и така натаму, и така натаму. Така. Сега операва некако ја тргна на страна. Просто речено. Во мене си живе се уште како и од самиот почеток кога почнав да, нели, да студирам оперско пење, таму се чувствувам најсвоја, исполнета. Што може да го натера еден човек? Човек кој што се посветил на кариера, сега да тоа е Косашко Коцер, не да знам, каже, слушай, сум завршил кој глумец, сум дал отказу, Кумановски театар, сум дошол тука, и така натаму, и така натаму, и сега се фаќа за сосема нешто 11-то. И тоа го разбирам, ја меѓу тоа, што е причината? Зошто не Полина во опера? Првично ќе кажам дека не е никогаш доцна за опера да се продолжи, да се занимава човек кога веќе започнал, затоа што гласот со текот на годините созрева и нормално е кога го одржуваш тоа. Почнав хонорарно, како што реков, нели 4 години, потоа со тек на ситуациите како што следува, ја немав таа среќа да влезам во хорот. И се надевам дека во иднина ќе влезам. Гледам дека имаш солистички настапи од типот сопран, да, Полина, да. Тасева и така натаму, и така натаму. Имаш квалитет, неспорен е тој квалитет, ќе го слушнеме. Ти, па добро, настап... квалитет, ама и пред се да речеме, дека од моето нижо школување, па средно, факултет, магистерки, значи чим сум се посветила, сум... А шо верувам, ама сега си повторно некој друг правец. Не у крив правец, него си си на своје да, место. Да, сепак настапувам на сцена. Тоа што збореби така ми кажа, сакаш авторска музика, сакаш да точно произведе така, своја музика, да те прознаат, така, препознаат по нешто авторска свој. Авторска музика, така, сценскиот... Е, сега, ово што го заврши ти као опера, предпоставам дека имаш... Си имала настапи до сега, гледам, читав за тебе, си била ова, најавувана си како сопран, таков кош, како не. Реално, сакам да ни отпееш нешто, да ние чуеме, опера? Да видиме дека тоа све не е... Јале, дечки, на аудиција сум сега? Не. Не, не си на аудиција, него, ај, надвордова, ние до сега никога што не снимали во емисија. Оперска пејачка, некој кој што ќе ни отпее, обично све едно исто пееме, трала, трала, бабалан, у круг се вртиме, меѓутоа секој си го интерпретира на свој начин. Нешто во твоја изведба, Полина Тасева, сопран. Оми Бабино Каро се викава, што ќе го запеам почеток. Ајде. А, Омино Бабино. Омио Бабино Каро, ми пјаче бе, лобено, вандарен портаро. A comperar l'anello, sì, sì, ci voglio andare, e se l'amma s'endare, no. Bravo. Bravo. Sve ovo si go praviš ubo tako kao što go praviš. Сега... Настапуваш негде? Со оперско пење не настапам. Тезгариш некаде? Не, трми во оперското пење на страна, дали настапуваш да, негде? Тезгата дали? Како тезга, порано да речам, повеќе бев активна, но сега како почнав во Битола додам, многу ме исполнува целиот тој таму спектакл што се случува, со сценски настап, со пење и играње, ми е некако доволно и настапувам само вторник во интермецо, ева вака. Дали знаеш дека твојата омилена природна минерална вода е филтрирана за време од 3600 години? Одбери да ја веруваш на природата. Таа единствена. Кожувчанка. Замисли нешто најубаво, нешто најсладко. Додади на тоа традиција. Прошири го со бесконечност и украси го со многу љубов. Единствено тогаш ќе знаеш што е магијата на првата голтка Браво Класик кафе. Љубов која се пренесува од колено на колено. Стави X на сите финансиски проблеми. Живеј како што заслужуваш. Аплицирај за кредит од 5 до 150.000 денари на 13505 или во една од нашите 60 филијали низ цела Македонија. Подаруваме повеќе од 200.000 денари. Пари за секого. Ново од Изворска. Твојата омилена природна негазирана вода сега во амбалажа совршена за најмилите. Изворска јуниор. Најдоброто е секогаш од Кожувчанка. При
Приказната за вашето омилено кафе е волшебна приказна за човечката поврзаност. Додека уживате в утринското кафе, запомнете дека секоја голтка е опфаќа посветеността на фармерите, стручноста на технолозите, селекцијата на врвните зрна кафе и најсовремената технологија на Балканот во Рио кафе, како и магијата на патувањето се до вашата прва голтка на Браво кафе. Појата природна изворска вода во умна амбалажа. Таа е 100% рециклирачка. Мислиме на природата, на иднината, мислиме на тебе. Изворска. Саше, зборевме за глума, зборевме за театар, за филм. Од музика, што преферираш? Што сакаш од музика? Јас? Да. Па слушам све да ти кажам прво. Нели што викаат порано, викаат што слушаш? Радио. Да. Али иначе сум рокер, јас свирам гитара и бубњеви за себе. Има средношколски бенд, на гитаријада сме биле. Чекай. Јас бас гитара у едниот бенд свирев и пеев, а у другиот бенд свирев бубњеви. Штета што немав тогаш пари да купам бубњеви, за да научам да бидам школован музичар, и после се купи бубњеви, т.е. едните ми ги купи жена ми електрични електронски бубњеви за роден ден, а други сега имам акустични. Уште едни купи премиер. За мене, јас за себе свирам. Тука нема да свирам, па не знам што да. Не, Не, види се. Гитара имам, Јоана ми е искам. Четири удара, дајте јак. Нема шанс. Многу јак аплауз. Ајмо, камерани. Трема имам сега покрај музичар тука. Дајте аплауз. Еј, па бе, Боби, молим те. А бе, срам ми е музичари тука. Деме да видиме, ове три удара да видиме. Па трема имаме. Е, ова, ќе умрем. Денеска нема шанс. И бубња ви дека имам, купила жена. А може ли на плейбек да ме пуштите нешто? Е, мора ли да свирам? Замисли, Боби... Ама не ми се овие бубњеви, фах. Да. Тоа. Не ти е полгоден бубања, добро. Брат, со овие ли палица чука овој твој музичар? Е, имаме други. Бе, како гранка, бе, брат. Како гранка. Дај ми бе палица и бе види. Оле, бе, брат, бе. Не, сега ќе се вадам дека не знам зашто... Рок нешто. Ти ниси ти више од бело дугме. Која? Рок. Ти ниси ти више. Палици во е. Еј, ја мислев ќе не изфолираме. Веле, свири бубањ, жена ми купи бој.
Али знаеш, на слушалици да не малтретираш никой, пощо бубняри е най-омразеният от бенда цепеш. Да. Пощо най-гласен ги вълкър. Ай, най-много носи, най-много тежко крева. И пак накрая най-омразен. Да, а най-важен. Ей, чуе. Браво. Да би се свирам дома, сива ти комши, шо ме търпат, ама сретил куча сум, па не може скроз да се буни. Сега... То бол. Алал нека, алал. Ми изненади, човек. Е, ово само не съм го знаел. Да? Све, да, али мислам дека... И таман си. Си го коваш, за... какво треба. Че за... Пеш, че ке... И прелази добро. Добро. Понеделник ли вторник, можеш да бъркаш, ало? Понеделник вторник, тия по-ефтините. Ти тъкме? Понеделник вторник, си патиште бе, те скички така, овие лесни. Бенче, некоя троица, цинда, некоя пеячка. Имам и кахон, имам тарабука и морам да признам на тарабука, съм неприкосновен. Серкан Гидер. О, брача, нещо индиско или нещо арабско има у мене, па не знам що да е. Ей, индиско или арабско, зависи го. Талава, дай малко. Зависи го индиско или арабско. Дука. Кахон, тарабука, бубневи. Сериозен си. Кармен на тарабука я спирам. Еми, всяма ги завика Кармен, дефинитивно. Дай сега да ни отпееш нещо ти. Остай ова, що си пееш тезга, мезга и така натаму и така натаму. Добре. Нещо от кумановска душа, що ти искача да отпееш нещо така убаво на кирилица. Бидеки ми кажа дека сакаш некоя песна... Indeed.
лакави час. Не знам што да ви кажам. Има некои проекти кои ги одработам некако на крај више. И фала кој им гаеш на луѓето е малку. Вас ви благодарам. Благодарам. Ви благодарам или ви благодарам од срце. Фала не излегува од мода. Убаво е да се чуе. Така е. Малку го збориме. Мастербет, Астра, казино, можда сте, можда не сте. 6000 денара ваучер со кој што можете да си ја пробате. Среќата, сериозна институција, институција која што знае да ви го направи животот да ви биде повесел, поразигран, поубав, оваков или онаков. Благодарима. Македонскиот бренд на македонско кафе. Сериозно, кафе, че ово има кафе, тремор да те фати. Тахикардија овде имаш. Али колко хочеш. Браво, кафе! Браво, македонскиот кафе, бренд за македонско кафенце. Сашко, повели дома да си пиете на здравие, да вие да си уживате со докторката, да ми ја поздравиш много. Благодарам на поздрав ти да поздравиш. Полина, јас и ти ќе се видиме у наше мало. Секако. Да. Фала. Јоана, не се, немој кафе да ја давате уште. Не, уште не. Кафе и пари. Не, без кофеинско може. Браво имаат. Ке им побарам, ке ти испратам дома. Повели. Благодариме. Омиленото кафе. Браво. Ви благодарам од срце. Оние без кои што се не може, нашите помагатели, нашите смозери, тоа се тие. И водата Кожувчанка. Бисерот наш македонски. Ве поздравувам. Ви посакувам многу здравје. Останете ми добро. Те поздравувам и се најубаво. Добра ноќ, Македонио. До следната недела на истата фреквенција. Нисам ником све до данас рекла ова сад ќу на глас. Сад ќу викат нек се чује, нека светом одекнује. Хе-хе-хе. Не знам да сам мртва или жива, откад си ми скинуо крила, не сечам се да сам сретна била. Дани су без броја, имена и моја, откад нисам твоја, откад нисам твоја.